Дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. Водата во Охрид со добар квалитет во селата со променлив, информираат од Центарот за јавно здравје. Подводно нургање со скутери во Охридското езеро, со мини акумулации против климатските промени. Македонија утре гласа на шестите локални избори. Етно вечер во Охрид. Ова се само дел на станите кои ги обработувавме. Покрај нив изборна вести од светот и спортот. Започнуваме. Водата од градскиот водовод е со добар квалитет за пиење, но вообичаено години наназад водата во селските средини е со променлив квалитет, бидејќи не се употребуваат средства за хлорирање, вели Сашо Точков, директор на Центарот за јавно здравје. Центар за јавно здравје континуирано врши контрола редовна на водата од градските водоводи и водата од селските водоводи. Состојбата е редовна, немаме некои индикатори кои што укажуваат, барем во градските водоводи, нарушување на квалитетот на водата за пиење, но имаме вообичаено, што е наназад години, во селските водоводи имаме индикатори, недостаток на дезинфекционно средство, кои што укажуваат дека водата не е здравствено безбедна за пиење. Укажувавме и наназад години, укажуваме и сега до сите оние кои што стопанисуваат со селските водоводи да бидат малку поодговорни, да обезбедат потребна опрема, средства и дезинфекциono средство за да може водата да биде здравствено безбедна, затоа што без дезинфекциono средство водата е потенцијално жариште за развој на микроорганизми, на бактерии кои што може да после да дојдат во контакт, односно да ги конзумираат луѓето кои што живеат во тие средини. Секој човек има право и обврска е на законодавецот, односно на оној кој што стопанисува со водоснабдителен објект да обезбеди вода за пиење, здравствено исправна вода за пиење. Не е тоа случај на секаде. Во Охрид, Струга и Дебар во градските средини имаме доста добра ситуација, но во селските средини на вистина имаме одстапувања пред се во недостаток на дезинфекциено средство, а од време на време се случува и на појава на патогени микроорганизми, односно микробиолошко загадување. Двајца нуркачи Никола Паскали и Даниел Атанасовски успешно го изведоа првото нуркање во водите на Охридското езеро со помош на подводни скутери. Тие нуркаа во близина на Охридското крајбрежје и велат дека претходно никој не користел вакви подводни скутери за нуркање во Охридското езеро. Ова за прв пат ние го направивме. Предноста е голема. Со овие скутери може да се помине големо расстојание без да се троши силата на нуркачот, а се достигнуваат и големи длабочини. Во текот на денот ние поминавме голем дел од крајбрежјето што може да се оствари само со помош на вакви подводни скутери, вели младиот охридски нуркач Никола Паскали. Периодот што помина ни покажа дека поради климатските промени ќе имаме проблеми со наводнувањето на земјоделските култури, вели земјоделецот Ванчо Стојановски. Поради тоа, тој предлага изградба на мини акумулации со кои ќе се реши овој проблем. Многу бенефити имаме тука. Значи, бидејќи имаме, пак ќе кажам, многу долини, немаме многу, не сме многу богати со вода, на некаде сме под просекот на европско ниво, а или ако знаеме рационално да искористиме, ќе имаме и напретек. Значи, во светот се формираат мали акумулации, хидроакумулации, тоа надвор од речните корита, да имате што помала деградација на животната среда, односно на речните корита. Денес многу е тоа лесно со техника и технологија да спроведете еден дел од речното корито, па и од поточе, да формирате една мини акумулација на релативно поголемите реки, поголеми акумулации, бидејќи пак ќе кажам Македонија и тоа како има на секој чекор погодни места за мини акумулации. Значи, кога ќе имате поголеми врнежи и во летниот период, ја складирате водата во тие мини акумулации, плюс ги избегнувате поплавните удари. Тука имаме два ефекти. И најголемата придобивка што е, ја имаме, значи, водата секогаш без употреба на енергија, бидејќи акумулацијата е на релативно повисоко ниво од обработливите површини, без употреба на енергија се полни и без употреба на енергија имаме до обработливите површини под притисок.
Многу придобивки имаме и ќе имаме во секој момент на дофат, значи. 96 стари изнемоштени лица и 12 затвореници денеска гласаат во општина Охрид во рамките на предвремените парламентарни избори што ќе се одржат во рамки на локалните избори што ќе се одржат утре во Република Македонија. Во општина Охрид утре ќе се гласа на 88 избирачки места, а право на глас имаат 52.858 граѓани. Како што информира председателот на Обштинската изборна комисија Димитрија Вревезовски, нема никаков проблем со изборниот материјал и утре гласањето ќе почне навреме во сите гласачки места. Во општина Дебрца денеска гласаат 37 стари и изнемоштени лица на 15 избирачки места. Изборниот материјал е доставен до сите избирачки места и се очекува гласањето да почне навреме. Во општина Струга бројката на стари и изнемоштени лица кои гласаат денеска е 101, а бројот на затвореници кои гласаат денеска е 41. Председател на Обштинската изборна комисија Бледар Зиба информира дека ќе нема проблеми и гласањето ќе почне навреме во сите гласачки места. Во Вевчани гласањето ќе се спроведува на 3 избирачки места, а право на глас имаат 2068 вевчанци, од кои нема ниту еден болен и изнемоштен за предвремено да го оствари правото на глас. Според председателката на Обштинската изборна комисија Параскева Гогоска Кукоска, избирачкиот материјал е предаден на избирачките одбори и очекува гласањето да почне навреме и да се одвива непречено. Македонија утре гласа. Ќе се гласа на 3480 избирачки места, а право на глас имаат 1.814.644 избирачи. Во продолжение следува упатството кое го објавија од Државната изборна комисија со тоа како треба да се гласа на утрешните шести поред локални избори. За локалните избори кои ќе се одржат утре, избирачот може само еднаш да се појави на гласачкото место за остварување на своето избирачко право. Избирачот добива две гласачки ливчиња за избор на членови на совет и за избор на градоначалник. За гласањето на локалните избори, избирачот се потпишува во изводот од избирачки список наменет за локалните избори. Гласачкото ливче се откинува од кочанот на блокот по нумерички редослед, му се става печат на предната страна и потоа му се дава на избирачот. Гласањето се врши тајно зад параван. Избирачот гласањето за избор на градоначалник на општина го врши на тој начин што го заокружува редниот број пред името и презимето на кандидатот, а за членови на совет на општина го заокружува редниот број пред подносителот на листата за која се определил. Преклопеното гласачко ливче избирачот го става во соодветно обележаната кутија за гласање. Гласање за друго лице е забрането, освен во случаите предвидени во членот 112 од изборниот законник, односно избирачот кој има физички недостаток или е неписмен и поради тоа не може да гласа на начин утврден со овој законник, со себе има право да доведе лице кое ќе му помогне при гласањето. Ако избирачот не доведе со себе лице кое ќе му помогне при гласањето, тогаш избирачкиот одбор ќе определи друго лице од редот на избирачите. Лицето кое ќе му помага на друго лице при гласањето не смее да биде од редот на членовите на избирачкиот одбор, представниците на подносителите на листите или од редот на наблюдувачите. Лицето не смее да влијае врз одлуката на избирачот, а при гласањето може да помогне најмногу на двајца избирачи кои се со физички недостаток или се неписмени. Овој начин на гласање се забележува во записникот број 16. Заради обезбедување на тајноста на гласањето на денот на изборите на гласачките места, овластените представници на подносителите на листите, овластените наблюдувачи, членовите на изборните органи и избирачите не смеат да користат мобилни апарати, фотоапарати и други средства за снимање на изборниот материјал и на избирачите кога гласаат. Во сабота 21 октомври во Националната установа Центар за култура Григор Прличев ќе се одржи етновечерна Словена Незаборав. Љубителите на старата македонска чалгиска музика ќе имаат можност да го проследат настапот на фолклорниот ансамбл Бисери, ансамбл Билјана јуниор, а како специјален гостин свој настап ќе има маестро Зоран Ѓорлев. Песната е нашиот идентитет. По старата македонска чалгиска музика сме препознатливи и уникатни во светот. Преку ваквите настани ќе го исполниме аманетот на авторите кои стојат зад овие дела
Ни само така ќе ги сочуваме од заборав, вели организаторот на овој настан Ѓоко Алоски. Настанот започнува во 20 часот, а билетите по цена од 100 денари можат да се купат во специализираната музичка продавница Зизи Топ во Охрид. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 46-годишниот ЕК од село Велешта поради постојање основи на сомнение за сторено продолжено кривично дело измамување на купувачи, продолжено кривично дело фалсификување или уништување на деловни книги и против 53-годишниот СП поради постојање основи на сомнение за продолжено кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување. ЕК во текот на 2017 година нелегално набавил или украл дрвна маса која била нелегално набавена и со употреба на погонно средство им ги отстранил ознаките. Од СП побарал да му стави службени ознаки ЖИК. Потоа прво пријавениот изготвил уште три деловни испратници во кои внел лажни податоци. Со таквите дејствија на прво пријавениот му било овозможено да се стекне со имотна корист од 230.400 денари. Погребалниот оператор Мирен Сон од Охрид отвора нова современа мртовечница. Од менаџерскиот тим на предпријатието велат дека за ставање во функција обезбедени се сите законски одобренија од надлежните органи. Охрид доби нова современа мртовечница. Од менаџерскиот тим на погребалниот оператор Мирен Сон вела дека потребата од оваа основна дејност се наложила по претходно направените обсежни анализи, согледувајќи дека на Охрид му е потребна мртовечница која во целост ќе ги задоволува европските, но и стандардите на нашата земја. Со оглед на потребата како Охрид како најголем туристички центар во Република Македонија и потребата на граѓаните, се одлучивме да набавиме современа и модерна мртовечница која е опремена со два ладилници, еден за одржување на починатите лица, а вториот е за замрзнување на починатите лица. За овие ладилници ги обезбедивме и сите потребни документации согласно законот и ќе им излеземе на граѓаните во пресред да можат да ги скратат нивните трошоци. Од погребалниот оператор додава дека со отворањето на мртовечницата граѓаните ќе имаат помали трошоци, бидејќи нема да морат телата на своите блиски да ги носат во Битола или Скопје, каде единствено досега постоеа вакви објекти. Се случува да почине човек кој што е од друга странска држава во Охрид како најголем туристички центар, тоа е навистина често. И тогаш има таа процедура за репатриација на починатите лица во друга странска држава е малку подолга и трае повеќе денови и има потреба починатите лица да бидат замрзнати. И исто така и постојат и случаи каде што на починатите лица им се чека некој од нивните најблиски родни да пристигнат од странство и тогаш има потреба да се да бидат починатите лица замрзнати за да се очува квалитетот на телото и да може да биде секако што треба. Мртовечницата е опремена со два ладилници за чување на починатите лица кои имаат функција на одржување и замрзнување и има капацитет за 24 лица одеднаш. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето денеска беше сончево со мала до умерена облачност. Дуваше умерен до засилен северен ветер. Минималната температура се движи од 1 до 9 степени, а максималната од 19 до 25 степени. Од недела продолжува периодот на претежно сончево и топло време со пораст на дневните температури, кои од почетокот на наредната работна седмица на повеќе места ќе бидат над просекот за овој период од годината. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте саботното издание на дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.